Празникот Духовден спаѓа меѓу големите господови празници, се празнува 10 дена по Спасовден, а 50 дена по Великден. Уште се нарекува и Педесетница, не само затоа што се празнува 50 дена по Великден, туку и затоа што настанот што му дава печет на овој ден се случил точно на еврејскиот празник Педесетница, што евреите го празнувале во спомен на денот кога Господ му ги дал на Мојсија законите во Синајската гора. Првиот ден од Духовден и празникот Света Тројца, зашто на едно место се јавува Таткото, Синот и Светиот Дух. Но го испрати Духот Свети, утешителот, кој ги утешува и укрепува нашите духовни сили. Тој ни помага на нас да го разбереме Светото Писмо, да ги разбереме Божите заповеди и начинот на кој да живееме во црквата. Светиот Дух е третото лице на Света Тројца, Бог Отец, нели Бог Син и Бог Свети Дух, па така и тој во вид на огнени јазици дојде над апостолите, ги просветли и ги освети и им го отвори умот за да го разберат и проповедат Евангелието, да го проповедат Воскресението Христово, да проповедат универзалноста на црквата. Духовден е денот, роден ден на црквата, денот во кој Светиот Дух се симна на апостолите 50 дена по Воскресението. Токму и затоа се вели дека е токму роден ден на црквата, бидејќи се исполни полнотата. Прво Бог се роди, Бог се воскресна, се вознесе и ете го симна Светиот Дух, а кога дели се крштеваше Отецот од небесата, рече ова е мојот возлюбен син, го видовме и тогаш појавувањето на Света Тројца и ете сега дојде и Светиот Дух во вид на огнени јазици и токму се од тога се смета дека тоа е токму роден денот на Светата православна црква. Верниците често ги мешаат задушница и Духовден. Во народното верување Духовден најповеќе се поврзува со душите на умрените. Се верува дека од Великден до Духовден душите на умрените се слободни дека на овој ден разговараат. Духовден како Великден и Божик се празнуваат 3 дена.